Општина Карпош воведува нови мерки за зголемување на јавната хигиена во сите урбани заедници. Како што информираат од општината, од овој викенд комуналните служби на општина Карпош ќе работат и во текот на викендот, со цел да се зголеми тековното одржување на јавната хигиена. Сабота ќе биде работен ден за хигиеничарите, а во недела се воведуваат дежурни служби. Имајќи го предвид фактот дека хигиената и заштитата на животната средина е еден од најгорливите проблеми на граѓаните, во претстојниот период, освен работа за време на викенд, општината дополнително ќе постави и нови корпи за отпадоци низ населбите. Исто така, во соработка со град Скопје, ќе бидат поставени и нови подземни контејнери, кои ќе овозможат правилно управување со отпадот. За оваа мерка, Советот на општина Карпош одвои 2 милиони денари, се вели во соопштението. Од општината ги потсетуваат сите граѓани дека е активна и телефонската линија 070 236 000 за пријавување на електричен и електронски отпад. Од општина Карпош исто така потсетуваат дека освен овие нови мерки, секторот за животна средина и енергетска ефикасност работи на воспоставување на систем за собирање на кабастиот отпад, за што граѓаните ќе бидат дополнително информирани за локациите на собирните пунктови во нивните населби. Локалната самоуправа апелира до сите граѓани и правни лица, посебно градежните компании, да водат повеќе грижа за заштита на животната средина. Во спротивно, сите субјекти кои придонесуваат за загадување на околината ќе бидат санкционирани, соопштуваат од општина Карпош.